Обвинителството ќе бара притвор до 30 дена за 22-годишниот возач кој вчера вечер ја прегази 24-годишната девојка на пешачки премен кај Ситимол, каде таа на самото место го загуби животот. Дознава телевизија 24 од извори блиски на истрагата. На 22-годишниот ЈГ веднаш му била земена крв и урина за да се утврди дали бил под дејство на алкохол или други субстанци. Од основното јавно обвинителство Скопје, кое го води овој случај, побаравме да одговорат на неколку прашања, меѓу кои дали ЈГ возел под дејство на алкохол, дали ќе му биде определен притвор и дали во моментот на сообраќајката работеле семафорите, но таму одговор не добивме. Само кратко соопштение дека постапуваат по случајот. Издадена е наредба за обезбедување на снимките од видеонадзорот на местото каде што се случи несреќата. Се преземаат и други действија за целосно расчистување на случајот, пошто ќе биде донесена одлука за натамошно постапување. Телевизија 24 неофицијално дознава дека 22-годишниот возач добил возачка дозвола пред една година, односно на 29 јануари 2021 година, а возилото кое го возеле 74 киловати, што според закон е дозволено да го вози. Момчето кое ја придружувало 24-годишната девојка е со лесни телесни повреди и веќе е пуштено на домашно лекување. Несреќата предизвика револт од граѓаните на социјалните мрежи. На Партизанска се вози брзо и без почитување на правилата. Сведоци вчера тврдеа дека се случило во миг. Бев сведок на овој хорор, на момент кога една млада девојка го губи животот. Чувствувам гнев што не се опишува и таа слика никогаш нема да ја заборавам, ама едно ќе ви порачам, булеварите не ви се автопати. Бев случаен сведок кога еден млад дечко ја констатира смртта на девојката. Слушнав крици што нема да ги заборавам цел живот. Улиците ни се како минско поле, ризик е да излезеш од дома. Експертите од оваа област предупредуваат дека дивењето по скопските улици не е ново, а е резултат на неказнивоста или благите казни за сообраќајките со смртни последици. Неказнивоста, значи на прво место неказнивоста, на второ место доваѓаат непотизмот и односно контролата на власта врз судските органи, што е недозволиво и недопустиво, и влијанието исто така на власта врз истрагата, односно врз јавното обвинителство. Од МВР бараат да се зголемат санкциите за сообраќајни незгоди каде има жртви. Веќе работат на измените на Законот за безбедност и апелираат до пратениците да ги поддржат. Убиство на сообраќајницата не може да помине без казна, велат од таму. Сега правиме измени на законите, односно ние ги предлагаме, а апелираме и бараме од пратениците да ги поддржат, односно да придонесат и тие да се зголемат казните за овие прекршоци. И пред се апелирам до судовите да имаме построги казни за овие луѓе кои што убиваат на сообраќајниците, за овие луѓе кои што со своето несовесно однесување фактички одземаат животи. Минатата година имало 111 жртви на сообраќајниците, додека во 2020-та 125 лица го загубиле животот на улица. Предходните години бројот на жртви достигнувал и до 190 лица, но според МВР бројките веќе се движат во надолен тренд. Само минатата година се изречени над 240.000 казни за сообраќајни прекршоци, од кои најголем дел се за пребрзо возење, односно околу 100.000. Според МВР, ова е прекршок кој според сите анализи е најчеста причина за сообраќајни несреќи со тешки последици.